Здраво на сите, во ова видео ќе ви покажам како да симните македонски гласови за ТТС и истите да ги симните во MP3. Одите на Play Store и спуштате RH Voice. Значи ви треба две апликации. Први не спуштам ова, а другата апликација што ќе ни треба е Speech Lab TTS. Таа е ова сонатата. Ја спуштаме и неја. Дур се спушта неја, одиме во RH Voice. Таму ги спуштаме македонските гласови. Значи, да, овде листа. Имаме Macedonian. Кликаме таму, ги имаме Кико и Сузе. Овие гласови нели ги покажа во едно видео за Windows. Одиме на стрелките да ги спуштиме. Еве ја Суза се спушта. И тука овде кажа дека како го слушнете ова демек е инсталирано. Ајде да видиме. Ако можете да ја слушнете оваа порака, тогаш гласот е инсталиран и работи. Да. Да пречекаме само Суза да се спушти и ќе ви покажам како да ги инсталирате на оној софтвер што го претвара гласот. Еве и таја. Ако можете да ја слушнете оваа порака, тогаш гласот е инсталиран и работи. Океј. Одиме во Speech Lab. Сега ви вели дали сакате да биде преку Google или преку RH Voice, нема врска. Ќе кликнам сега Just Once, чекай да го тргнам. Така. Океј. Пошто не икам не. Одиме сега овде, значи. Кај Speech Engine. Кликаме RH Voice. Бара и еве ги гласовите. Првиот да видиме кој е, мислам дека е Кико. Здраво. Здраво, Да, Кико. Што значи вториот е Сузе. здраво, Кај бе Сузе? здраво. Здраво, Нема врска ке... Да, не, овде. Неверојатно. Нема врска. Не ја диспитав програмата. И за да спуштите MP3, чека бе ти. Така. На овајната со стрелката. Кликате на неја и мавате Save. здраво, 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 здраво. Добро репитува затоа здраво, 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 иначе ќе ви рече еднаш здрав. Еве ме пак назад, значи не бил досимнат гласот. Еве, Сузе. Држа. Така.